Преди се, поздрав до медиумите, поддржувачите на фудбалскиот клуб Победа. Не сме имали долго време прес конференција, од тоа што сакав не помалце да зборуваме повеќе да играме. Меѓутоа, денес имаме причина официјално да објавиме досегашната позиција на нашиот клуб Победа во Лигата и што понатаму. Како што сите знаете, после изиграната последна утакмица во Струмица, ние обстануваме во првата лига со бараж, со играње на бараж, за кој што е веќе најавено дека истиот ќе биде на 3 јуни во Струмица. На наше задоволство е повторно во Струмица, пошто на некој начин тоа нас не беше и домашен терен, со оглед на тоа што немаме наш терен. Теренот ни е познат, публиката е позитивна и енергијата ни е таму попозитивна за разлика од други места и се надевам дека плодот ќе си се произнесе и Победа ќе си обстани во првата лига онаму каде што е и местото. Меѓутоа, сепак е утакмица, клучна утакмица од клучна позиција за нашата екипа. Ја наискрено посакувам да го дадат максимумот од своја страна нашите играчи и тимот во кој што јас неизмерно верувам, се со цел за да обстаниме. Зошто е клучен обстанокот? За прв пат во историјата, може би, на нашиот клуб Победа, ќе имаме соодветен буџет, буџет за Европа. Тој буџет ќе ни даде можност да се преструктурираме, да поставиме нов систем, нова постава, да земиме нови играчи. И овој пат нема да биде изборот од страна на еден човек, ќе одредиме комисија која што ќе биде задолжена на избор на новите засилувања и обстанување на постоечките. Самиот буџет и новата организациона структура е потврда дека конечно ќе направиме тим соодветен и достоен за Европа, тим достоен за фудбалската нација во нашиот град и тим кој што ќе ни овозможи може би конечно во недела да можеме да се дојдеме и да уживаме на нашиот стадион и да уживаме во убавата игра. Оваа прилика исто така ја користам да ја повикам цела прилепска јавност самоинициативно да го поддржи нашиот тим, да ја поддржи Победа на тој ден на таа утакмица во Струмица и покрај тоа што сигурно ќе имаме организиран автобус за навивачите, меѓутоа зборувам на сите љубители на фудбалот несебично да дадат максимум од своја страна, па дури и позитивна енергија заради тоа што стварно ни треба за да можеме да си оствариме целта. Јас им посакувам многу успех. Верувам во вас и се надевам дека ќе обстаниме и ќе бидеме онаму каде што ни е местото. И дефинитивно сме спремни да формираме тим достоен за Европа, тим достоен за нашиот град, тим достоен за фудбалски Прилеп. Уште покрај финансискиот надомес кој што се надевам дека сте задоволни и среќни од истиот, сепак еден дополнителен мотив треба да ви биде и самиот стадион. Знаете дека поддршката од страна на градоначалникот на Општина Прилеп и локалната самоуправа во однос на изградбата на стадионот и целокупната поддршка во однос на клубот е на соодветно ниво, доколку стварно не га задржиме позицијата во прва лига, идејата, идеологијата за изградба на еден европски стадион, каде што сите ќе можеме да поминеме прекрасно попладне во недела и да уживаме, ќе пропадне на некој начин. Така да овој пат вашата одговорност е многу поголема, освен само обстанокот во првата лига. И дефинитивно, оно што треба да ви биде дополнителен мотив на сите, е фактот што имаме во моментов во младинците 200 дечина. Дечина кои што му сте необходни да му бидите предводници за да ја задржиме позицијата во првата лига и за да продолжат да уживаат во спортот. Јас како шеф на стручниот штаб сум 40 дена и во тие 40 дена јас како тренер и играчите имавме таргет од 15 бода од можни 30 и мислевме дека тие 15 бода ќе биде доволни за да се спасиме директно, али ние успеваме да освоиме 13 и го обезбедивме исто така очекуваниот и посакуваниот за нас бараж. Е сега тука во баражо играме со условно кажано второлигашка екипа и се надевам дека ние ќе излеземе како победници. Ако се прашувам јас во овој момент, мислам дека ќе излеземе победници со второлигаш, ако евентуално го загубиме тој надпревар, ние стварно не заслужуваме да играме прва лига. Играме со послаб, условно кажано, над овај противник, со второлигаш. И не сакам никој да подценам, али јас така го разбирам фудбалот во овој момент
И од играчка гледна точка, на располагање се сите играчи, немаме повредени, казнети, и мислам дека ова шанса за победа не сме да се пропушти. Како град, како клуб играм, имаме во наредниот период огромен потенцијал. Тука треба да напоменам и да се заблагодарам како тренер на управата. Знаете како, јас бев овде во овој клуб во најголемите успеси и во најголемите неуспеси за овој клуб. Значи, како што бевме организирани во последниот месец, мислам дека ако продолжиме во ова темпо, а се надевам не би требало да има проблем да биде така, дека за наредната сезона, ако сме вако организирани, ние нема да има никаков проблем да за излез во Европа. Али прво треба да ја завршиме работата на трети, за се понатаму треба да се добро организираме и екипираме и се надевам дека нема да има никакви проблеми. За мене посакуване борец. Зато мислам дека е условно кажано, пак ќе кажам, екипа со малце послаб квалитет. Јас сакам само да се заблагодарам прво на управата, на стручниот штаб, заради тоа што кога беше најтешко во клубот, тие стоја за нас и бевме со презадоволни од се, немавме никакви проблеми и тоа ни помогна многу да го кажеме тоа за да играме бараш сега. Исто така играчите сите од прв до последен кои се уште во собликувалната, сите покажаа карактер и заслужуваме, мислам, да играме прва лига и се е во наши раце. Сега останува уште една утакмица меѓу Борец и Гостивар, не знам кој ќе победи таму во втора лига, но сепак кој да победи, за нас е исто утакмица да мора да се победи. Притисок во фудбалски град секогаш имаш притисок, дали играш горе или долу на табелата, притисок има секако. Мислам дека нема да има проблем, нема да има исплашени играчи и било какви работи. Ќе дадете се од себе? Да, тоа сигурно, секој е спремен. Одвај чекаме да дојде утакмица, да го завршиме тој дел, да докажеме дека заслужуваме да играме во прва лига и се е во наши раце.